Денеска тимот на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, заедно и потпомогнато од Иван Стоилковиќ од ДПСМ, ги посетивме населените места Речица, Долно Којнаре, Горно Којнаре и Табановци. И секаде маката е иста, народот тешко живее и се жали од оваа ненародна власт. Во Речица сточарството скоро и да замрело, во Долно Којнаре, Горно Којнаре, Табановци имаат сериозни инфраструктурни проблеми, како неасфалтирани патишта и проблем со водоснабдување. И сето ова се елементарни проблеми во 21-виот век, додека владата троши 117 милиони евра за незапочнат проект. Но она што преовладува секаде е оптимизмот и надежта на народот дека е време, заедно со ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, да ја срушиме оваа однародена власт и Македонија да го започне својот економски развој онака како што заслужуваат нејзините граѓани.